Што мислите, дали треба да се смени името на Република Македонија? Па не знам тоа. Не е до мене тоа. Не треба библиска земја, ама библиска. Па тоа дека се реши народот, тоа е, ја не може. Не е проблем што ја лично сметам. Него дека се реши народот, влада има. Ако е позитивно, ако треба да се влезе во тоа, други европски институции, нека се мења. Ако не, тоа може. И треба и не треба. Како су направили они, такво е сега. Ми не можемо ништо направити. Сметате ли дека треба да се промени? Мене не смета, исто. Да сам печатба. Работим во Хрватска и тако то. Па зошто да се смени? Кој треба, кој му дал ова стојење некому да го смени името? Како би било вас да ви го смена името? Страшна работа. Све треба да се преговара. Може добро да бидемо соседи со секого, меѓутоа идентитет, име, презиме, никој нема право да не менја. Тоа е гарантовано право на секој народ, самоопределба, свој идентитет. Страшна работа, не знам. Па тие знаат. Треба да биде нешто подобро. За да се промени, ја не знам. Фала. Мислите дека ако се промени, ќе тргнат работите на подобро? Па може да ќе тргнат. Вака е катастрофа.